Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Пред се се работи за море од прописи, значи се работи за многу голема, многу обширна, многу обемна материја која што постојано се менува и еволуира. Тоа што зборевме за легислативата, значи да, Законот за трговски друштва е основата, кај што меѓутоа тој не е напишан во камен. Дојдено е време и тоа е постојано време, да. Значи тоа е основата и е добра основа, цврста, меѓутоа како еволуира системот, како еволуираат еве напредокот кон капитализам, да речеме. Така се јавува и потребата од одредени измени. Законот за трговски друштва во некои делови веќе одамна е спремен, подготвен е за да трпи. Веќе е анахрон, значи. Па да, би требало да држи чекор со модерните случувања пред се во Европа. Ностоп се потенцира транспарентност, значи вие мора да бидете максимално транспарентен. И добрите и лошите страни мора да ги прикажете. И што е најважно, кога барате пари од јавноста, мора да убедите јавноста дека ако ми даеш денес 10, ја утре или за 5 години ќе ти дам 20. Значи никој инвеститор нема да влезе бидејќи ве сака или ве знае, него едноставно влага со интенција да направи профит. Само да кажам, да. Значи најголемите светски фирми моментов. Значи ја ќе кажам 5 кои моментот имат вредност над 1 трилион. Значи сега искочи Арамко. Кај нас ипо имаше обид, но без успех. Кај нас имаше обид, видете, они го викаат дека е успешен, тоа е попова кула. Значи по мене не е. Имаш уште 2 нови обита за IPO неуспешни. Но тоа е долга приказна. Кога правите IPO треба да бидете спремен во смисол да бидете подготвени вие лично како собственик на бизнисот, понатаму треба да го истражите пазарот, кои се инвеститорите, со колку пари може да влезат и тек тогаш да искочите. Пак му треба ноу-хау дополнително нешто. Дефинитивно ноу-хау, значи тоа не е едноставна работа. Вие да барате многу пари, а тек така само да искочите на пазар и да земете пари. Само да кажам, да. Значи најголемите светски фирми моментов, кои се над 1 трилион долари, Арамко, тоа е саудиската Арабија, на фамилијата на Саудиска Арабија фирмата, искочи пред 2 месеци во јавност преко IPO, но само на 5% од капиталот. И вредноста еден ден, мислам дека беше на 19 декември, беше 2 трилиона долари. Тоа е најскапата компанија во светот во моментот. Па иде Apple со 1,3, па иде Amazon, па Microsoft и сега од пред некој ден и Google. Тие се пете компанији кои преку овој начин IPO дошле до многу пари, а и имаат сега и вредност и многу пари. Еве ќе ви кажам, сабајле гледав, значи најновата информација, пазарната капитализација на овие е 263 милиарди, од кои само биткоинот има вчера, значи има промет 39 милиарди долари. Веднаш до него е етериумот со 19 и веќе другите то има над 100. И веќе другите се виртуелни пари, како се. Па се на некој начин, но некој ги нарекува понци схем, значи шеми и пирамиди, некој вели дека е тоа еднината. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.